Со Декларацијата за одбрана на името на државата и идентитетот на нацијата, прво, отфрламе референдум, ратификација на меѓународен договор и промена на Уставот заради промена на името на државата и идентитетот на нацијата. Второ, бараме безусловен крај на разговорите за разликата за државното име со владата во Атина и продолжување на членството во Обединетите нации под државното име Македонија. Со Декларацијата за суверенитетот, унитарноста и државноста на Македонија, прво, ја отфрламе така наречената тиранска платформа, како геноциден акт кој што претставува грубо мешање на Тирана и Приштина во внатрешните работи на Македонија. Второ, потсетуваме дека на целата територија на Република Македонија и во нејзините меѓународни односи службен јазик е само македонскиот јазик и неговото кирилско писмо, така треба и да остане. Трето, бараме само во единиците на локалната самоуправа во кои што како мнозинство живеат припадниците на малцинските етнички заедници, во службена употреба покрај македонскиот јазик и неговото кирилско писмо, да биде и јазикот и писмото на малцинската етничка заедница на начинот утврден со закон, а во согласност со меѓународните и европските стандарди. Сметаме дека договорот за добрососедство со Бугарија ќе има далекусежни последици по јазикот, културата и историјата на македонскиот народ и по државноста на Македонија. Второ, договорот со Бугарија е против добрососедството со Македонија, затоа што Софија не ги признава македонскиот народ и македонскиот јазик, не ги признава Македонците во Бугарија, ги суспендира нивните права и слободи, инаугурира заедничка македонско-бугарска историја со негација на македонската историја. Потсетуваме дека 2 август е Ден на државноста на Македонија и национален празник на македонскиот народ, а не бугарски национален празник, и затоа отфрламе заедничко македонско-бугарско чествување. Брзо се припрема тој таканаречен влез во евроатлантските структури, во оние структури кои 27 години веќе перманентно не понижуваат и бараат од нас идентитетски да се самоликвидираме, односно да си извршиме идентитетска евтаназија. Ние се спротивставуваме на тоа. Македонското ткиво е страшно поделено на партиски елити и сакаме ова да биде поттик на едно семакедонско движење, на едно семакедонско, крајно време, семакедонско самоосвестување од овде до Торонто, до Австралија, до Америка.